После многу години започнува летното кино во Штип. Богата неделна програма во Дом на млади Штип. Оваа недела имаме четири настана кои што се во обработка на Дом на млади, значи го имаме отварањето на летното кино, летното киносцена со премиера на филмот на Милчо Манчевски, додека во четврток имаме во сеќавање на Ацо Шопов, значи имаме рецитаторска средба со учениците од основните и од средните училишта, а додека во недела имаме танцов фестивал кој што е организиран од страна на домашните балетски студија и балетското студио при домот на Дом на млади. Во рамките на Денови на модата, учениците од Средното текстилно училиште и студентите од Технолошко-техничкиот факултет изготвија ревија од сопствени креации. Целта на учеството на оваа манифестација на нашето училиште е пред се промоција и презентација на училиштето. Облеката со која што ќе се претставиме вечер на манифестацијата е всушност изработена од вештите раце на нашите ученици од втора, трета и четврта година, се разбира со несебична помош и поддршка од нашите наставници, координатори по практична настава. Дел од програмите Домот на млади ги реализира самостојно, а дел со Штипскиот универзитет и средните училишта.